Те прекинавме неколку пати. Абе, ја би можел следно да го кажам. У суштина, сега лошо ќе им звучи на поддржувачите на Венко. Меѓутоа, мислам дека со Венко тешко е дека ќе се консолидира СДСМ. Тоа не е добро ни за СДСМ, ни за државата. А у суштина, моето лично мислење е дека СДСМ треба да се избрише од регистар на партии. Тоа сум го кажал повеќе пати. И тоа е мое лично, долгодецениско и идеолошко убедување. И тоа се должи од 93-та година која не примија со ФИРОМ, од 95-та која ни го сменија името, значи, редици работи, односно знамето, значи, редица работи кои што у континуитет ги правеа овие 35 години, што ја идеолошки мене не ми се допаѓа и мислам дека беа антидржавни и го ослабуваа македонското ткиво. Значи, не ради Венко, а кога станува конкретно збор за Венко, Венко е едно несреќно решение затоа што ги има овие лимитирани можности да ја развие партијата, пошто они сега у ствари ја плаќаат практично цената за 35 години све што работеа против националните интереси. А мислам на публиката е поише од јасно дека јас сум у спор со ВМРО од конгресот у Валандово и тоа сум го кажал 100 пати тука, да не оптеретувам и оваа епизода. Може исто да вратат да си видат. Меѓутоа, една страна Венко, друга страна Левица, нема кој да го предизвика во момент ВМРО. Така што треба нешто друго треба да се случи. Што е тоа, не е моја работа. Еве, ај пушти го, сега што го пушти Фреже, ај да видиме како се добива.